Дел од експертите се сомневаат дека со измената финансии повеќе да не става потпис за секое вработување во јавниот сектор, ке се искоренат партиските вработувања. Може би со тоа министрите ке станат подобри менаџери и подобро ке планираат. Но бидејќи ова се случува токму пред избори, се отвара сомнеш дека може би има некоја заднина. Гледајќи во одбир дека влегуваме во изборна година не само во Македонија, туку и во регионот, па и во светот, земајќи го предвид, ова е птен ми изгледа како еден маркетиншки трик. Зошо? Затоа што министрот цела негова одговорност веќе ќе ја префрла кон министерствата и тие ќе можат лесно да почнат да вработуваат и да ги пренатрупат министерствата. Смета дека колку и да се сака со оваквата измена да се направи добро, сепак таа е конфузна, нејасна и се носи толку брзо. Скептицизмот ќе остане присутен и повторно нема да има доверба дека администрацијата ќе го добие потребниот стручен кадар, затоа што најголем дел од тие луѓе се заминати надвор и тоа не може да се поправи за еден ден. За жал, кај нас веќе ова е пракса. Кај нас во државата е пракса. Не викам дека партиите нема добар кадар, стручен кадар, но сепак во овие моменти, во овие кризни моменти, навистина треба да се најде добар кадар, квалификуван кадар и професионален кадар од се на се. Министерот Бесими вчера соопшти дека од 1 јануари на место финансии секој министер и одговорно лице на институцијата сами ќе одлучуваат за вработувањата на потребните лица. Министерствата, јавните предпријатија, агенциите, општините ќе го прават и годишниот план за вработување кој потоа треба да биде одобрен од оној под чија капа влегуваат. Ако некој од нив вработи повеќе од колку што е предвидено, ќе одговара кривично. Бесими е убеден дека со оваа новина наместо хаос ќе се стави ред во јавниот сектор.